К15! Опа! Дечко. Колку имаш, сајте нема. Здраво! Здраво. Здраво. Каде вака, бе? Е. Ни едно време. Зашто ни едно време? Е, па колку е сат? 3. 3. Е? Дај ми документи, да видам. Дај ми дозвола и Ајде, може, може. 3. Со 3 имаше, што зборува? Ти, он кој ќе ми каже 3, ја да. Со 2 беше, 2 да те ебам ја. Со 3 не ми ти. Дај да видам документи. Изволте. Мислам, регистрација се и исправно. Добро. Пар екселанс. Не ми кажа сега кај идеш. Добро. Ја? Да, ти. На предавање. Каде бе на предавање? Во ова време? Па се дома стигам за 15 минути и жена ми почнува со предавање, цел ден ќе ми држи предавање. Дечко, ти нешто си ми сумњив мене, него ајде да дуваш ти сега, а? Да те провериме, шо не? Нема шанси, не. Како бе нема шанси? Нема теорија, дечко, ја да дувам имам, извини, поштовам служба се. Шо имаш, бе? Астма имам. Ма не може. А имам уверение, имам. Ајде, ајде. Ајде, види, пишува. Због имање астма не мора да дувам. Не, Добро. Не сме. Е, па онда со мене у полиција да даеш крв. Ау, никако. Никако. Шо е никако? Не, не, тоа игра не, хемофилија. Астма, хемофилија. Од кај бе хемофилија? Жими тебе. Абе, не ми се куни за ич, жими тебе. Ја од кај да знам дали имаш ти хемофилија? Ама имам уверение број 2. Ево го. Уверение број 2. Забрането због имање хемофилија. Крв земање. Добро, бе, ти колку уверенија имаш, бе? Па, имам три. Три. Како беше, бе, нешто со три, ма? Дечко, ајде, озбили се и излези од кола, те видам тука да одиш по линијава, дали можеш право да одиш. Ај, се, крв не можел да, ова не можел, ова искача од кола. Нема теорија. Како нема теорија, јас сега да, па нели јас дека сум чуток пијан. Дечко, ти се зезаш со мен. Служба, служба, али не дозволявам да се зезаш. Молим. К15!